Позитивни искуства и практики се секогаш добредојдени. Водејќи се од ова, кочанскиот градоначалник Димитровски денес го прими својот колега од Лесковац, да разговараат за проекти кои Кочани ги започнува, а соседите ги завршиле. Станува збор за два големи капитални проекти кои Кочани и општините од истокот наскоро ќе ги реализираат. Едниот е прочистителна станица, другиот регионална депонија. Овие искуства кои што ги имаме од нив ќе бидат драгоцени на нас, на општината Кочани и на регионот цел, бидејќи и ние како регион настапуваме како источен плански регион, за практична примена на тие нивни искуства во нашето работење во овој дел. Доказ дека работите во Лесковац се завршиле како што треба е и поканата на Европската Унија, проектот да се земе како добра практика и пример во другите земји. Pre samo 10 dana sam imao čast da budem Пред десетина дена имав чест во името на Србија да присуствувам во Виена во Австрија на конференција за искуства со фабрики за отпадни води, како пример на добра пракса. Европската Унија во нашиот проект вложи 10,5 милиони евра за фабриката да се заврши. За разлика од Лесковац, финансирањето на станицата за отпадни води во Кочани ќе биде од Швајцарската агенција за развој и соработка.